Почитувани граѓани, протоколите кои се донесоа обезбедија функционирање во ново нормално секојдневие, каде мерките за заштита се редовна обврска. На тој начин се отворија бизнисите, а животот се нормализира по нови правила. Со почитување на протоколите можеме да пазаруваме, да одиме во угостителски објекти, да искористиме јавен транспорт и да бидиме заштитени. И во услови на пандемија, државата има капацитет да спроведе здравствено безбедни избори. Институциите, здравствената стручна јавност подготви сигурен и ефикасен протокол за заштита на здравјето при гласање, кој обезбедува максимална заштита за гласачите, набљудувачите, членовите на избирачките одбори и сите учесници во изборниот процес. На 15 јули гласањето ќе биде во целосна заштита. Затоа да излеземе на избори и да изразиме целосно функционирање на капацитетните институции кои уште повеќе и уште подобро ќе се грижат за граѓаните. Со строго почитување на протоколите, да излеземе, да гласаме сосема безбедно и да го оствариме своето право на глас без закана по сопственото или здравјето на граѓаните. На 15 јули важно е да обезбедиме функционални и целосно легитимни институции. Важно е за економијата, важно е за државата, важно е за иднината. На 15 јули да го заокружиме бројот три и за уште подобро економски стандард, затоа што можеме уште повеќе, уште подобро.